Почитувани и добар ден, ние продолжуваме со разговорите за представување на кандидатите за градоначалници за општина Прилеп. Денеска разговараме со Борче Чупетрески, кандидат за градоначалник од група избирачи или независен кандидат. Навистина ми е чест и задоволство што можам да разговарам со вас. Еве тука сме денеска во поинаков амбиент во Прилеп, а целта пред се е и да можеме малку подиректно да разговараме со вас, но и во еден поинаков амбиент за некои прашања да ги доловиме послободно што се однесуваат за проблемите и прашањата од граѓаните. Добре ни дојдовте во овој серијал на емисии. Првото прашање секако се однесува на тоа која е главната причина или мотив што ве наведе да ја прифатите улогата како независен кандидат, бидејќи вие за прв пат сте директен учесник, односно вие сте кандидат за прв пат за градоначалник на Прилеп, иако досега сте биле политички активен од различни политички опции. Но зошто независен? Најпрво ви благодарам за поканата и за можноста да се представиме како и независни кандидати и како лично јас како кандидат. Зошто независен? 35 години створам и се борам во овој град да создадам пред се лична иднина за мене, за моето семејство, а и за тие што работат со мене и околу мене. Се трудиме да создадеме една вистинска реална иднина. Меѓутоа тоа не е препознаено. Мојот труд, трудот на сите бизнисмени во градов, на сите луѓе кои што се трудат за да создадат нешто, не е препознаено, не е ценето и не е вреднувано. Напротив, често пати, како што сме сведоци, е казнувано, знае да биде уценувано, па некојаш и да биде малтретирано, и сето тоа од групата политички лидери или поединци кои што не знаејќи како да го збогатат својот капитал или да се збогатат, па со помош на партијата успеваат да направат профит, што ги викаме денес партиски профитери, успеваат да ги задоволат само личните интереси. Ова го гледаме и сведоци сме на 30 години, континуирано исто повторување и од едната и од другата политичка партија. Да, бев член и симпатизер и финансиер и на двете големи политички партии, не само на едната. На едната бев член, на другата бев финансиер. Меѓутоа, од кога видов дека и во едната и во другата постои истиот систем и дека всушност се истите играчи само во различни дресови и дека некои поединци го имаат градот како собствен пашалак, едноставно незадоволството премина во револт. Уште поголем е мотивот кој што во иднина, а сигурно ќе ми се случи, доколку, дај Господ да бидам здрав и жив, дека моите деца ќе ме прашат и моите внуци ќе ме прашат: дедо, зошто повеќе Македонија и нема? Зошто ништо не направи ти за Македонија? Кај беше ти кога се случуваат тие промени, кога државата се продаваше, се задолжуваше и сето тоа се уништуваше систематски? Зошто ти не го крена својот глас? Кој ќе биде мојот одговор? Мојот одговор ќе биде личен страм пред моите деца, пред моите внуци. Искрено тоа не можам да си го дозволам. Не можам да го замислам тоа чувство да се роди во мене. Затоа го правам овој за мене последен чекор. Ние сме таа генерација, 50, 55, 45 годишна генерација која што сега треба да ја направи ова држава. Ако можеле револуционерите млади, во нашата историја имаме огромен број на револуционери кои што ги положија животите за оваа држава, ние сега не можеме да ја спасиме. Не можеме, мораме, а ја спасуваме од самите себе. Значи, од нашите најблиски, од оние кои што 35 години ја уништуваа. Ако го споредиме Прилеп пред 35 години и сега, ние сме назад. Освен интернетот што ни е доблес, а и јас придонесов за да се донеси во 2006 до 2009 најмногу, за внесувањето на интернет во градов, немаме ние некој друг доблес добиено и градот е истиот. Овој парк овде што го гледаме е некако задоволство. Меѓутоа, ние парк не поминуваме нонстоп. Не можеме, треба да јадиме. Рековте дека ова е ваш последен чекор во обидот, нешто да се направи за заедницата, за Прилеп и за Македонија воопшто, но исто така кажавте дека можеби е дојден моментот да се реагира некако. Сметате ли дека созреани се политичките прилики еден независен кандидат да може да ја освои градоначалничката функција?
Градоначалничката функција мораме да разбереме сите дека не е политичка функција. Политичар може да биде човек кој што има визии, идеи во развој на една држава или во незината политичка ориентација. Социјалдемократска, дали десно ориентирана и било како. Меѓутоа, градоначалник е менаџер. Градоначалникот има на управување 70 јавни предпријатија кои што треба да го подобрат квалитетот на животот во градот, треба да ги обавуваат основните функции во градот, тоа се комуналец, водовод и слични како нив, музеите, училиштата и останатите институции кои што се под капата на локалната самоуправа, и тој истиот треба да управува со 70 директори, кои што ќе работат во овие фирми и овие фирми ќе ги постигнуваат или ќе ги обавуваат основните функции. Не може градоначалникот да се занимава со парковите, со дрвата, со улиците, со џубрето, со водоводот, дали имало вода или не. Значи, тоа не е неговата функција. Тој има поставено директори, има поставено функционери, технички лица, не партиски, и тоа е најголемата грешка партизацијата, кои што треба да дават резултати, да даваат одговор на повиците. Улиците смешно и да каже градоначалникот дека џубрето во градот е собрано. Тоа е твојата дејност. Градоначалникот треба да создаде услови за развој на градот, за да се носат нови инвестиции, да се отвораат нови работни места, да се градат нови згради, да се привлекува младиот свет да доаѓа овде, а не да го иселуваме. Ние 35 години систематски иселуваме млади деца, мозоци. Никогаш не сме ги прашале кои се твоите потреби, кои се твоите знаења. Ајде да те ангажираме, ама не за плата 24, 30, 40 илјади денари. Тоа е смешна плата. Бизнисот знае како да го организира нештото. Бизнисот знае дека тие менаџери денеска не работат за плата. Менаџерот работи за процент. Како ќе го организираме нештото? Имаме јавни приватни партнерства, закон за јавно приватно партнерство. Зошто тие сите капацитети, тие мозоци, тие млади луѓе не ги повлечиме, па да му дадеме простор да се докажат, а ние да бидеме нивни партнери? Тоа е формулата за успехот на градот. И тоа е формулата што градоначалникот треба да ја пренеси и да ја донеси во локалната самоуправа и во градот. Затоа сме ние, јас како менаџер со 35 годишно искуство, сум менаџирал преку 20 компании, дел биле страшно успешни, дел неуспешни поради политичките игри и слично. Меѓутоа, искуството што сум го доживел во овие 35 години, сакам да го прекинам. Сакам нашите деца повеќе да не го врват мојот пат, ја што го поминав. Не сакам тие да плаќаат со својата младост, со своите животи, со своите капитали. Туку треба да му создадеме фер услови. Кога да знае дека овдеки кога ќе дојде 1 се 2. Кај нас во нашиот политички систем се 2,5, 2,6, 2,6, зависи која партија и кој ќе те закачи, па така ќе можеш да пресметуваш. Да. И интересна е информацијата која што ја имаме, што се однесува за Прилеп за локалните избори, а тоа е голем интерес за градоначалничката функција, 9 претенденти и 11 советнички листи. Дали тоа се должи на токму ова што вие го говорите, бидејќи и демократските процеси и свеста на луѓето дека мора нешто системски да се менува во однос на политичкото милје во Македонија е резултат на ова, или пак е само чиста желба за власт? Мојата констатација е дека е ова чиста демократија. Ова е она вистинската демократија. Дај му простор на секого да се изрази, да покажи, може би е подобар. Во секој случај има подобри луѓе од мене и поквалитетни. Нека излезат слободно и нека покажат што знаат. Дуалната политичка власт или политички систем кој што ги имаме на една и на друга партија е бело или црно. Меѓутоа и едното и другото, и скроз бело и скроз црно е слепило. Вие од светлината не можете да видите ништо друго и во мракот не можете да видите ништо друго. Кој е та препознавање на квалитето само во две партии? Апсолутна грешка. Ова сега што ни се случува, просторот за излегување на повеќе кандидати. Лично го сметам како права демократија. Секој што се први ни храбро се. После 34 години црно-бело вие да почнете да препознавате нијанси, какви и да се. Значи, може би некогаш ќе биде и смешни некои изјави наши. Може би во нашите изјави ќе се најдат и вистински идеи и мотивации. Меѓутоа, тоа е предноста што демократијата веќе излегува на површина.
2 гласа, окей, може би требаше да биде 200. Не мораше да биде 2. Оти двајца секако ќе најдеме што ќе ни верува, па ќе не кандидира за да направиме гужва. Меѓутоа со 200 гласа, значи 200 луѓе веруваат во нас. Тоа е легитимно. Се што има повеќе за избор, создава можност да изберите поквалитетно. Кога бирам меѓу, имаше една поранешна карикатура Магар и змија, сега и магарето излитено и змијата и паднати се забите. Мислам дека време е за нешто подобро, поквалитетно, со подобри идеи, со поголеми можности. Кога сме веќе кај тие политички процеси, едно прашање кое што само се наметнува со оглед на тоа што вие доаѓате како независен кандидат. Имате ли вие исти можности како и останатите кандидати за градоначалници, а се од коалиции или од политички партии? Сега зборуваме веќе за некои прашања кои што чинам дека и системски треба да се решаваат. Ја мислам дека нашите можности се многу поголеми во однос на политичките. Зошто? Секоја една одлука на еден политички лидер, градоначалник и нешто слично, мора да биде поддржана од Скопје, од централната власт, па да биде прифатена како идеја, па размислување, процедура и слично, и тоа може да оди години и никош да не заврши во еден мандат на еден градоначалник. За разлика независните, ние не зависиме од никого. Ние зависиме од самите себе, од нашата способност, од нашите квалитети, умења и знаење. Секој еден проект кој што е во рамките на градот, се одлучува внатре во собрание. Гласаме, го одлучуваме. Ќе не праша, а пари од каде? Леже, верувајте. Ние, предпоставам дека гордо и вие како новинар работите со фондови, знаете дека околу нас кружат милиарди евра, кои што ние никогаш не сме се осмелили да ги земиме, заради централната власт што не дозволувала или што барала објаснување, или па барала профит, делење на колачо, каде ќе заврши нешто. Има десетици фондации, десетици, како што се ИПАР програмите, ИПА програмата, Светска банка, Европска банка за развој, неколку такви десетици институции каде што поддржуваат развој и вашите добри проекти и идеи секојаш ќе бидат финансирани од нивна страна. Некојаш се како грантови, а некојаш се како кредит с подобри камати. И овој парк овде кај што седиме, и ова комерцијална банка и сето ова, се сеќавате дека беше проект на КЕВ банката. И ова беше финансирано од нив. Некои градоначалници, бивши Маријан Ристевски, си го присвои како негов проект. Меѓутоа, ова не е негов проект, реално. Ако се сеќавате, истија беше во времето на Пиргановски, меѓутоа дониран од КЕВ банка. 7,5 милиони евра за развој на водоводот, паркот, тука бе и неколку фонтани кои што сега ги нема, знаеме зашто е таа причина. Меѓутоа, такви пари има премногу. Наше е да ги изменаџираме, да ги собериме невладиниот сектор и сите заедно да аплицираме за секој проект поединечно. Ако од едно место денеска се аплицираат 20 апликации, 3 да се одобра, вие сте завршили 3 проекти. А иначе треба да чекаме волјата на премиерот Мицкоски или од СДСМ, било кој таму што ќе биде дај, молим те, биди, ние, ама нас ни треба, молим те, ние, кој е независен од дека? Или кој е зависен од дека? Значи ли тоа дека вие, доколку би дошле на власт, би биле градоначалник на Прилеп, би биле поблиски до граѓанскиот сектор, отколку до, да речеме, одредена политичка партија? Политичката партија е на ниво на Македонија, така? Да. Граѓанскиот сектор е на ниво на градот. Ние не сме на власт. Значи, тој збор многу ми смета. И никој од нас го нема правилно сватено. Латинскиот министер, значи, слуга. Значи, ние му служиме на народот, ние не управуваме со народот. Локалната власт, всушност, е инструмент кој што треба да му служи народот и народот не треба да се плаши од незе. Туку власта треба да се плаши од народот. Оти народот го избира. Народот може да се собере да реши сите дома и да не избрка за 15 минути. Ако свеста на народот е голема. И ако се разбуди таа свест. И тоа е нашата цел, да ја разбудиме. Ја немам намера да бидам 30 години градоначалник. Благодар. Не, многу се. Мислам, колку и да бидам успешен, треба да му оставам место на нови, помлади, добри дечки, квалитетни, дај Боже да биде и тие независни, затоа што само така ќе може да напред, да ги развиваме. Јас ќе застанам со моите идеи и моите капацитети. Биолошки,
Меѓутоа младите треба ние да му го исцртаме сега патот, да му кажеме ова е вистинскиот пат. Не по овие партији лево и десно. Патот за прилеп и развој е централен. Ние мораме овде сами за себе да си го правиме. И сите заедно да се здружиме. Ако ги здружиме силите, секако ќе најдеме начин како да го разделиме колачот, оти после здружената сила доаѓа плодот или колачот. Тој колач си го поделиме заедно. Тој е наш. Ние сме си го сработиле. Во однос на Прилеп, да се вратиме, односно да дојдеме во Прилеп. Прашање кое што го поставувам на сите останати кандидати е што е тоа што најмногу ви пречи во Прилеп и што веднаш, како граѓани неве, го гледате секој ден, ви пречи, сакате да го промените, веднаш би го смениле? Или може тоа да се замени со нешто подобро? Не знам од каде да почнам, искрено има премногу такви работи кои што ми почнале, меѓутоа она што вистински ќе биде во тој момент под наша надлежност е локалната самоуправа. Кога шетам низ градот, се среќам со мои пријатели кои држат папка во враце или некаков документ, ќе кажат, па бе, во општина, изнервиран, задоволен од услугата, го вратиле за ситница. Едноставно, услугата што треба да ја даде локалната самоуправа на граѓаните во моментов е катастрофално. Прво што ќе направам е тој сервис да го вратам во нормални услови. Вработените во локалната самоуправа не се мотивирани луѓето за работа заради нивната партиска поделеност. И тие меѓу себе се гледаат напреку. Прво што ќе направиме ќе го укинам размислувањето дека ние сме припадници на партии, туку сме ние припадници на градот. Може ли тоа да се направи? Сето е овде горде. Ние мора да сватиме. Менеджирањето со луѓето е наука. Го имам повторено неколку пати тоа. Луѓето сакаат да бидат почитувани. Не сакаат да бидат огнетувани, не сакаат да бидат омаловажувани. Зголемувањето на неговата вредност само заради тоа што е политички чин или политички припадник. Ако е поддржана од страна на повисокиот ранг над него, има ефект. Меѓутоа, ако е игнорирана, зошто тој да се докажува дека од ВМРО да излезе? Кога другите ќе викаат, дечко, заврши работа или не заврши? Ако не заврши, извини, трни се, сметаш, ќе ти најдеме друга функција, меѓутоа, ако не можеме да ти најдеме, извини, барај се друга. На твоето место ќе дојдат квалитетни здрави луѓе кои што ја познаваат работата и работата ќе биде завршена на онај начин како што треба да биде завршена, а не импровизирано, не заради дали си припадник на политичка партија или нешто друго. Значи прво што ќе започнеме или ќе направиме како проект е поделбата. Дајте да се обединиме. Никој овај град нема ништо ако го делиме, можеме да поделиме преку река и под река. Само така физички, да ако треба се преселиме, може така ќе бидеме успешни. Не. Дајте да се обединиме, повторно да бидеме еден град, повторно да бидеме прилепчани, да размислуваме дека ние сме прилепчани и дека ние треба да одиме напред и кога туѓата стрејча и туѓиот успех ќе стане моја стрејча, кога ќе почнеме така да се гледаме еден со друг, ние ќе одиме напред. Значи прво и основно ќе направам, ќе покушам да му сменам навиките и менталитет. И кафе и цигара паузата. Зашто многу често се на цигара. Се посмеем. Но, што е она што никогаш не би го промениле или што е она што ви импонира кога ќе им кажете на другите надвор дека сте прилепчаници, никогаш не би го промениле, еве, било тоа да се навики работни или пак меѓусебни навики за поздравување, одредени символи во градот, што никогаш не би го промениле? Имаме и многу добри работи. Значи, не сме толку многу лоши за критикување. Сатот, градскиот часовник, символот на градот, марковите кули, старата чаршија, кафаните. Кафичите малци ги уништивме, меѓутоа кафаните, духот на луѓето. Прилепчани се ведри, расположливи, хумани луѓе, зафрканти, хуморот и сатирата. Тие се нешто по кој што не познаваат секаде надвор. И тука ќе дајме еден малце поголем сигнал, значи малце на поголема енергија во тие нешта. На тој начин покрај што ќе го вратиме духот на градот, на луѓето, ќе го вратиме самата убавина на Прилеп. Ако го светлиме сатот со нека смешна инвестиција за општината, 2-3 000 евра, сатот повторно ќе бликне во неговиот сјај ноќно време. Старата чаршија
ако ги собериме каблени што се расфрлени плочки, ако ги замениме со здрави, повторно ќе биде нормална за одење, а не да се плашиме, посебно вие жените, искршите штиклите или слично. Веќе не е безбедно. Хуморот, сатирата, простор на младите во културата да се истакнуваат на отворен простор, отворена бина, отворен театар. Да, имаме потреба за отворен театар, тоа е во нашата програма. Меѓутоа, отворениот театар го имаме секаде. Можеме тука да ја представуваме нашата култура, а со тоа ќе ги повлечеме туристите. Ќе почнат да доаѓаат, ќе станеме интересни за нив. Ќе почнеме да раскажуваме нашите приказки, а ги имаме многу. Странците, туристите сакаат да слушнат приказки, и за тоа дебело плаќаат. Зачнавме неколку работи и што се однесува до тоа како би изгледала една од ваша страна една кампања, но еве попрецизно да им кажеме на оние кои што ќе ве гласаат или ќе одбираат да ве гласаат вас, на што ќе се темели вашата кампања, во смисла на тоа која форма, бидејќи и политичките наративи се менуваат, но исто така времето, бидејќи живееме во дигитално време, се менува многу брзо, па чинам дека и политичките партии, ајде пак ќе ги спомниме, и коалиции, дури и тие веќе ги надминуваат оние класични форми на кампањи. Како вие ќе им се доближувате на граѓаните, да им се представите, да им кажете што имате да им кажете и да им порачате? Мојата кампања горде започна пред 35 години. Јас почнав од пред 35 години, се дружам со луѓето, да разговарам, да помагам колку што можам, да работим, да функционирам, да се докажувам како човек, дали сум квалитетен или не, тие самите оцениле. Значи, сите тие 35 години показател се на нашата вредност. Сега, она што сакаме да го постигнеме е да ја разбудиме кај луѓето, да го разбудиме чувството на вредност. Дека не можат да бидат купени и оценувани. Не смеат да бидат купувани. Со купувањето на 2000 денари за глас кај ромската или сиромашната популација, тоа е угнетување. Тоа мора да заврши. Че работиме, нашата кампања ќе се сведи на разбудување. Свестете се дека вие сте тие што одлучуваат за вашата идеја. 34 години ни се повторува истиот систем купување на вредност. Вредност не се купува, вредност се докажува. И сега е нивниот момент. Или ќе направиме нешто, или пак воопшто не сме свесни за нашиот идентитет или за нашето постоење. Не како нација македонци, туку како луѓе, како вредност на луѓе. И тоа сакаме да го разбудиме кај луѓето. Ќе ги користиме сите овие дигитални можности, затоа што ако земите статистички, секој ден граѓанин минимум 30 минути до 2 часа поминува на интернет. А телевизија или радио, или ако е в кола слуша радио, телевизија турска серија. Друго не. Ако реклами во турските серии може би. Вториот дел, немаме намера да ги критикуваме другите. Или да ги докажуваме дека тие биле вакви, дека правиле така или... Да, она што е корпус делојките, математички бројки, фактички показатели, што се работело, што се постигнало, треба да се покаже на јавноста. Пошто луѓето не ги разбираат, не знаат да читат завршни сметки, можето некој треба да му покаже дека ова е загуба и дека овде се потрошиле пари, а ги нема, или ова е добивка и овде е постигнат успех. Луѓето разбираат плюс и минус, загуба, добивка. Како? Не знам. Али ние треба да му покажеме. И треба да ги запрашаме дали до сега ви беше убаво, ако ви беше убаво, извинете, ние може би само ви сметаме. Меѓутоа, ако сте се осетили било кога, некогаш, не е убаво или вашиот живот овдеки не е поиќе интересен, или уште повеќе ако се прашате кај се вашите деца денеска, па тоаш време е да размислите, да ставите прст во начело што направивме ние, самите да се запрашат. Што направивме ние, му дозволивме на другите да се поиграат со нашите животи, со нашите деца. И кампањата ќе биде прилеп град за нашите деца. Тоа е слоганот на нашата... Да, прашање кое што се однесува и на останатите кандидати, дали ги познавате сите, бидејќи се 9, како што рековме претходно, Прилеп е во градовите освен Скопје со најголем број на кандидати. Ги познавате ли сите кандидати и дали, еве, доколку ви се укажи прилика за дебата или соочување,
би биле присутни на едно такво соочување, а еден од кандидатите кои претходно го интервјуиравме напомена дека ќе биде иницијатор за сите меѓусебно да се запознаете, би учествувале ли на такви средби. Апсолутно да. Ние сме граѓани на Прилеп. Претпоставам дека сите се прилепчани и знам дека се прилепчани. Лично со поголемиот дел се познаваме, лично се поздравуваме. Со некои дури сме се координирале, што ако не биде, ако биде тој ја не бидам јас или обратно, како би се надополнувале со нештото, заради тоа што таа граѓанска иницијатива треба да даде резултати, а не само да го грабни столчето. Како тоа во иднина би функционирало, разговаране, пример, и со Павлина, и со Владо, и со други. Значи сме биле во контакт. Така треба да функционира. Демократијата е всушност надпреварна идеи. Ако некој може да биде лидер, да ги води, со задоволство. Верувам, народот нека одбери кој ќе биде, а ние никогаш нема да застанеме едни против други во типот на тој не го биде или Борче ваков или онаков. Зошто? Сите ние имаме вредност. Дебатата да. Ајде да покажеме на луѓето кој колку знае за да биде лидер. Ако некој најдобриот, народот ќе си го гласа. Али да се даде простор да се докажеме. А не партијата да не финансира, па да мафтаме со знамината, па митинзи организираме, па плаќаме пари. Ние немаме пари. Сме кажали, нашата кампања ќе биде буквално без пари. Минимално. Она што можеме да си го приуштиме лично самите од сопствен джеб, ќе го платиме, меѓутоа да фрламе некои кизнекокави средства залудна. Најмногу мене лично што ми иритира е проектите што ги имаат партиите од врата до врата. Се замислите вие дома седите телевизија, можеби по куси панталоми или по мајца, гледате телевизија некој доаѓа да го представиме лидер. Ало, нарушувате приватност. Мислам, тие се некои многу застарени, малци во ова време и непријатни кампањи, неубави, притисоци, донеси списоци. Веќе можам да донесам список и од 500 и од 1000 луѓе, али ќе гласа шо е тоа, кој е притисокот, јас ти мене, зборувам народски вичи, меѓутоа стварно сакам да обичниот човек да не разбере. Дека, доста е. Ајде, макар и да изгубиме 4 години. Дајте ни шанса да видите. Еве има нови му давате 34 години шанса, дајте ни нас само 4. Ако барем малце сме подобри, после дајте ни пак. Ама ако не покажеме ништо, одма дојдете, избркајте не. Ви сте бетар. Значи, ние сами ќе се замениме. Ко ќе видиме дека немаме резултати, не можеме. Зошто да трошиме нашето време? Зошто јас седам 4 години таму за плата? Не, господи. Мојата плата ќе ја донирам во секој случај. Прилеп секогаш бил меѓу предизборните ветувања и навистина реализираните проекти, без разлика која политичка партија била на власт, бидејќи досега биле само политички партии на власт. Колку вашата програма може реално да вети и да оствари, бидејќи еве и искрено да кажеме, доволно ли е она што го имате замислено и планирано како програма да се оствари за време од 4 години? Во самата програма горде има колку проекти кои што се краткорочни и за нив имаме напишано временски период за колку време ќе бидат реализирани. Меѓутоа има неколку проекти кои што треба да бидат стратешки за развој на Прилепска општина. Пример, во еден од проектите е, ајде сега така да го кажеме, званична стратегија за економски развој на градот. Во таа стратегија треба да се сплота сите политички чинители, меѓутоа и бизнис сектор. Тука се и училиштата и се она што треба во иднина да создава капацитети за развој на градот. Вие може да направите краткорочни проекти, паркови, училишта, река да се средала или ова, да, тоа се краткорочни, ќе обезбедиме средства го правиме. Меѓутоа, како понатаки, како градов ќе се развива? Јас како бизнисмен можам денеска да земам кредит, да инвестирам во нешто, меѓутоа, ако градот е смени стратегијата и каже, утре ова појче не ни треба, турнете го тоа тука, го менуваме, а мојата инвестиција, јас што ја направив за таа потреба, твојата пропадна. Значи долгорочна стратегија. Значи првин се гработи долгорочна стратегија. Тоа е она што го има порано бивша Југославија, 5-летки, 10-летки, 50-летки, 50 годишни проекти, планови.
Тоа ние треба да го вратиме како стратегија за економски развој на Прилеп. Да ги анализираме капацитетите, што имаме, што ни треба, како ќе градиме кадри за работа, училиштата, како треба да ги насочиме младите во тој правец. Значи, сето тоа е една голема стратегија која што ќе се работи долгорочно и затоа сакам сите партии, сите чинители на власт и сите генерации први да го концептуира, да го зацртаат тој пат. И таквите проекти ќе се одвијаат на подолгорочно. Имаме проекти како што е Агроберзата. Агроберзата е проект кој што треба да биде јавно-приватно партнерство и да функционира еден подолгорочен правец. Сите они други кои што се заградени, објекти од јавен интерес, исто најголемиот дел ќе биде градени со јавно локално, уствари со јавно-приватно партнерство, да се извинам. Меѓутоа, некои проекти ќе бараат и можеби подолгогодишна проектирање. Па можеби нема да останат за нас, ама ќе ги страсираме пато за некои наредни градоначалници. Можеби ќе бидеме и ние втор мандат, дај Боже, ќе се трудиме за да можеме да ги реализираме. Меѓутоа, секој проект има различна тежина, различна големина и различен концепт. Во принцип, ќе бидеме отворени за се, але најмногу и најбитната работа е сервисо на граѓаните да биде максимално ефикасен. Тука се и дигитализациите, за да го постигнеме тој дел, за да можеме да бидеме поефикасни, да немате работно време, одите 3 сата затворена локалната. Зошто затворена? 24 часовна работа. Имате пристап преку интернет, аплицирајте, добиете се информацијата, одговорот наеднаш, она што ви треба сето да функционира максимално брзо и ефикасно. Вештачка интелигенција, имплементација на вештачката интелигенција. За нас ние вештачка интелигенција не е само за GPT да ти нацртат слика или нешто слично. Сите тие научни достигнувања, технолошки развој, сето тоа мора да го имплементираме во општината. За општината да стане стварно еден квалитетен сервис. А вработените тоаш може да оди на цигара, да пие и кафе и да му се намали работното време на 6 часа. Зошто да седи 8 сати тука не е ефективно, кога истата работа може да се заврши за 4-5 сати ефективно работно време. Само е целта организација и менеджмент. Борче Чупетровски, ви благодарам за разговорот. Гордана, ви благодарам. Чест ми е, бидејќи секојаш сте со идеи кои што заслужуваат внимание. Овој пат станува збор сепак за политичка трка која што доправа ќе следи, но претходно сме имале прилика да разговараме со вас и во областа на бизнисот, рековме и во граѓанскиот активизам, се со цел за развој на Прилеп. Јас се надевам дека така ќе биде и овој пат, ако не друго ќе покажеме дека како град можеме да ги почитуваме демократските принципи за развој на една локална заедница. Благодарам. Ти благодарам и тебе.